Воредната состојба не е посакувана ситуација. Таа вклучува определена редукција на принципот на поделба на власта, ограничување на човековите права, централизација на одлучувањето и лимитирање на просторот за јавна дебата при носење на одлуките. Но воредната состојба е единствениот логичен одговор на една организирана политичка заедница која се обидува да се заштити под налетот на општата опасност. И како таква не е случајно што постои како опција и некој пат може и да биде употребена во споменатите екстремни околности. До тука нашата ситуација изминатата пролет не се разликуваше од ситуацијата во која се најдоа многу други држави. Сепак, како што често се случува еден проблем, никогаш не доаѓа сам, туку најчесто предизвикот се мултиплицира во предизвици од системски карактер.